Македонија зафатена од обилни врнежи од дошт. До денеска на Планне, во Битола најмногу дошт, 12 литри на метар квадратен, информираат од Управата за хидрометеоролошки работи. Денес времето облачно со врнежи од дошт, наместа обилни особено во западните делови. Локално нестабилно со пороен дошт, грмежи и засилен ветер. Максималната температура се движеше од 14 до 22 степена. До петок времето ќе се задржи променливо облачно и нестабилно, наместа со обилни врнежи од дошт, од 50 до 70 литри на метар квадратен за целиот период. Локално процесите ќе бидат во форма на невреме со грмежи, засилен ветер и појава на град. За викендот времето ќе биде сончево и потопло, стои во информацијата од Управата за хидрометеоролошки работи. Оттаму наведуваат дека моменталната состојба на водостоите кај водотеците покажуваат подпросечни вредности за овој дел од годината. Само Дојранското езеро од природните езера бележи надпросечни. При појава на нови врнежи се очекува подобрување на хидролошката состојба, како на реките, така и на вештачките и природните езера. Врнежите кои се предвидуваат од синооптичарите се со вредности за повеќе од 24 часа и очекувано е овие врнежи да предизвикаат постепено зголемување на водостоите на реките и езерата и да не предизвикаат поголеми проблеми, но доколку паднат за краток период на одредени помали сливни површини, можна е појава на локални излевања. Ваквата прогноза ги алармираше локалните власти. Штабот за заштита и спасување на општина Могила заедно со градоначалничката Јасмина Гулевска одржа состанок за најавеното невреме и поројните дождови на кои што беа донесени неколку заклучоци. Изготвивме сообщение до јавноста и го информиравме населението за зачекуваните обилни врнежи од дожд. Општина Могила и ЈКП Пела Хигиена ги мобилизираат своите расположливи човечки материјално технички ресурси, истите ги ставија во постојана приправност во периодот кој е детектиран како потенцијално критичен. Исто така се направи координација со сите фирми кои делуваат на територијата на општина Могила, истите својата расположлива градежна механизација да ја стават во функција на општината и општинскиот кризен штаб доколку се појави потреба од таков ангажман. Исто така ги известивме и сите председатели на местни организации во општина Могила, се со цел превземање на превентивни мерки за навремено интервенирање, како би се спречило евентуално излевање на реките, суводолиците и акумулациите. Исто така постојано следиме нивото на водата во Црна река и реката Шемница и ги детектиравме критичните места за да се спречи евентуално излевање. Состанок одржа и кризниот штаб на Општина Новаци заедно со градоначалникот Љубе Кузмановски. Ние од Сабајле, заедно со секретаро, ги известивме тиот кризниот штаб. Останавме, меѓутоа ситуацијата е нормална и нема некои мерки што треба посебно да ги преземе. Нивото на реката Црна се прати на секои 2-3 часа, така да моментално иде 102 сантиметри водостој во реката. Значи максимумот е негде 438 сантиметри. 2016-17 година после поплавите, најде возложено около 25 км, беше исчистено коритото на река Црна, а 2018 година преку водостопанското предпријатие Битолско поле беше чистени каналска мрежа повеќе од 20 км. Така да моментално каналите и реката Црна има доволно простор да соберат обилни количини на врнежи од дошт. Ние секојдневно ја пратиме ситуацијата и доколку има потреба, во секој момент може да се дава кризниот штаб и да носи одлуки. Кризниот штаб и на Општина Прилеп, заедно со градоначалникот Илија Јовановски, одржа состанок на кој се разговарало за преземање на превентивни мерки за спречување на евентуални штети предизвикани од најавеното невреме. Ги ставија на готов сите свои расположливи ресурси и ги повикаа граѓаните да не ги паркираат своите возила под дрвја и над водоводните и канализационните шахти. Во случај на поплавување на подрумите и домовите, да пријават на бесплатниот телефонски број 195.